еднаш беше покажана пред, не знам, 4 години нешто и така, низмовет речо, веко че представам, ја реков, е, може и да попротниме 5 минути презентација. Со извинување, ако е малце заредена работа, ако го почна бир делот пред сати, попа джиз делот се малце по-лошо од јазик ми излегува. Лагува. Да, не, лапсус и лудиксус и лапмус и шо иде. Ама во главно сакам краток разговор да направам. Не работам ништо повеќе, колку само да се анимираме после пауза, да не да се видиме, ако нешто друго. За некои обшти работи врзани со програмирањето, не некој посебен јазик или слично, или фреймворк, без прикажување код, мислам, видовте доволно преходно, ќе видите и после тоа, мислам дека, оке, малци без код да поминиме, без некој софтвер, едитор или слично како работи, многу малко слики. Едно-две може би, не знам. Се надевам, ако следен пат има од презентација, повеќе слики ќе има, што вака текст е малце без веза. Треба мене да ме гледате, не сум слика. Субјективна презентација сега, мислам. Нема тука метрика и дали е во право или не е во право. Идејата е повеќе анимација. И вака е, не е инаку и whatever. Можете речи да не чини, ќе речам супер, не чини, горит. Можете речи да не заспав, ќе речам браво. Успев. И да, малце кремење раце колку за физкултура, така да ми интересира. Колку од вас работеле повеќе од два јазици, два фреймворци, не знам, екосистеми? Например, Java, .NET, PHP, Frontend, Backend. Браво, полу. Од напред, од позади. Тоа, значи... мултиплатформ или како да со нешто малце приказна сакам да кажам, пошто идејата за презентација ми дојде од случки преходно. Едно од тие приказни беше кога имав интервју за работа. Беше едно интервју кога ме праша што си ти Java или .NET developer, мислам. Видовте преходната презентација. Јас сум човек, не сум човек, можам ова да го правам, нема мова. Значи има малце разлика дали сум или дали можам, така? И мене одговорот ни беше, си мислам, окей, добре, немам работа, но ја, окей. И го тераме интервјуот уште 10 минути и добивам пак прашање. Добро, шо си ти, Java или .NET? И ја, нака... Па, види, ако ти... групираш Java ваму и се друго .NET, која што немам .NET, работено Java, не знам, како и некој. И тој ми вика, па добро, шо друго има? Шо нешто таму, ми вели PHP процедурално, не знам шо, јас си мислам сумат, чекај малце, ја немам работено PHP, знам дека имаат magic методи како во Python, во PHP, ниво на класа, Java го нема. И си викам, окей, слушай, му викам, ти мислиш, Java е нешто модерен јазик, пошто за Java беше интервјуто, му викам, JavaScript беше, пред 10 години. Ова интервју во 2010, да видите вие. Така да, зошто ти е прашање ми ги постави човекот, мислам. После некој ден си помислиш, зошто? Правиш интервју и го интересира, не добива одговор, после некој време пак му треба одговор. Зошто тоа прашање? Тоа е како вториот разговор на таксист, знаете? Кој е после, какво е времето денес? Може некој да го каже кој е вториот разговор? Од каде си? Така? Нема друг. Пошто не можеме да ги памтиме сите детали за секој човек различно, кој што сака, што речи и слично. Правиме класи. Ова е од тој град. Така? Ти од Прилеп си? Супер! Мислам, таксистите си ја знаат работат. Ама не се само таксистите. Ние правиме предасуди, класираме некој чечи стереотипе. Ама го правиме тоа. И класираме по разни основи. Тука во нашиот занает не е националност или потекло, работна позиција може би, програмски јазик,
Повеќе, така, фреймворк, екосистем. Ама ги правим. Зошто? Пошто е шорткат. За да предпоставите како некој размислува, како гледа работите и слично. Нешто како на брзина со две прашања добивате идеја како некој може да реагира на некој стимул и после можете да тролате или да побарате обяснување за нешто, зависи од вас. Тоа е уствари култура, дека што ја, ја има некој, секој човек ја има таа култура, секој програмер има култура, мислам, ние сме сепак луѓе, еден програмер онака или повеќе програмери како класа, како припадници на некој екосистем, слично, кога викате Java developer, JavaScript developer, WordPress developer или слично, предпоставувате одредена култура, начин на гледање на работите и слично. Затоа игра голем улога во развивањето на таа култура. Некој кој што почнал со една култура, како што беше дотнеташ и па сега даваме награда за прашање и слично. Буквално. И се идентификуваме со тоа. Не знам зошто, ја престанав, викам, јас сум човек, можам тоа да го правам. Пошто тоа е подкултура, како што ова е дефиниција, не мора да читате, сите знаете поголемо што е подкултура, сите сме тука IT, сите сме програмери, сите имаме подкултура, некој работал во едно, друго, трето, ама во главно тоа е. Сите на истото гледаме, сите сме исто, само на различен начин, со различен стил. По таа аналогија, пошто имате подкултури, имате јазици, тоа програмски, може и некој да рече, окей, па, природни јазици и диалекти, мислам. Истото е така. Кој од кој град е поинаков диалект, поинаква култура, така. Поинакво однесување. Може да се представи на мапа. Мислам, кажете град, кажете село, предпоставувате одредена култура, одредено гледање. Како да се распоредат? Мислам, сега ние зборуваме за подкултури кај програмери. Немаме мапа. Мислам, Македонија, не знам дали е добра мапа за .NET, Java, JavaScript, PHP, WordPress, што да и да е. Лисп. Не знам Лисп дали е на тапла. Окей. Оди ме натак. 2D треба да биде, не 3D, така што треба да одбереме на каков начин планарно да биде представени. Мислам, може да биде ОП, процедурална расправија, статик, динамик. Мислам, ги тролам дечки ве во последниве 2 сати за баш овие прашања, пошто сакам да размислуваат во таа насока. Не дека ме интересираше кој каков став има, пошто сите се лично мислење, мислам. Секој си го има. Како беше моветот? Фронтенд, бекенд. Што е JavaScript? Ние имаме Vue.js, Node.js исто делат тоа, Chrome исто. И како да се одберат сите овие работи? Приказана за Франкенштейн, тогаш кога го мислев ова ми текна на еден пример. Ова беше пред воопшто да програмирам PHP. Многу луѓе и ден денес мислат дека... Окей, два табори. Едниот табор, луѓе кои што никогаш не работеле PHP, кога ќе слушаат што мислам за јазикот, мислам дека го бранам, пошто сум го програмирал, не го програмирав. Други кои што го програмираат, мислат дека јадам гомна против него, пошто си го сакаат, не знам. Се идентификува. Да, може би. Знаете како е, ако го вадите лепот од нешто, не ќе иде некој да кажува дека не ќе има. Тоа е сосема разбирливо. Ама идејата е, јас никогаш не сум го сметал ни за добро, ни за лошо, само сум го сметал за Франкенштајн, и беше погрешно, значи сватите зошто. Ама во тој момент го сметав како така, пошто знаете, на чудовиште тоа различни делови склопени, па гледате како неубаво се врзани едно со друго. Мислам, различни јазици. Гледате, ова е земен од C-Sharp, ова е земен од Perl, ова е земен од JavaScript, ова е земен од Python. It lives! Така работи! Мислам, сите го работат тоа, пошто е најлесно, оставаш индекс PHP, работи. Само JavaScript може тоа да го направи, ама не, до сега не беше бекенд, сега има. И тоа ми беше окей, го сметав за така, ама има една мала разлика. Јазикот уште се менува. А
А чудовиште на Франкенштајн, мислам, кој не знае приказката, сега кој знае приказката за јазици, мислам, сме го видели тоа, се менува. Па ова не е баш соодветна идеологија, не знам, аналогија, идеологија, како се даде кажете. Па, пошто сите јазици се еволуираат и развиваат, ми требаше некоја поинаква идеја како да најдам начин да ги представам на една мапа. И сам ми интересира кој е играл StarCraft. Окей, не сите, 40% гледам, значи треба да објаснам малце. Има раси. Тоа е приказаната. Не е тоа како кликате, колко брзо и слично, дали сте гледали на Twitch TV и слично. Туку приказката. Да лова и слично, не го кажуват. Пошто имате една раса Протос, кој што може да речите имаат совршенство на форма, телепатски, не знам, висока технологија, личи како на магија и слично. Имате зерк, суштината им е важна, што значи на изглед се тоа различно, може би грдо, не знам, еволуираат на стероиди, асимилираат нови ствари, тоа е ПХП-то, како што се жал. Това ша, дали ПХП се сетгаши? Теран. Значи гледно. Индустриал, значи индустријска работа, изведбата е важна, почнуваат спора, мора да набилдаат, не знам, од ресурси, библиотеки, сакате кажете ги што и да е, на крај дури да решат проблем, имате огромна инфраструктура, а после тоа газат се. Нема друг. Значи, во најтешки услови че се снајдат, ама откако че се снајдат, после сега. 12-ка батл крузери. Ама сега имаме три работи. Форма, суштина и изведба. Тие можат да се представат во една рамнина, мапа. Затоа реков да е субјективно. Така. Го кажав ПХП-то, шо мисли да другите јазици каде се? Чека, може само се потребно си проекцијата, да не бъде си добак. Лиспот е комплетен протез. Поред, може би така ти го мислиш, мене ми беше вака ми изгледа, така ги пишав. Некој на времето кога го презентирам за цепол спуск ме кажа реков дека е надвор триаголникот, ама не, некаде дворе кај тераноте. Пред некој ден читав дека имало 18 начини за иницијализирање на променлив, не знам кој што. Но, сите може да предпоставите каде се најдат, например, Python имаат огромни разправи зошто Switch немало и слично. Структурата сокрачена да биде. И ова беше направено пред 4 години. Денес има предвижување, така може да забележите дека подобар график би било ако има стрелки. Не направив апдейт кој што се мрза, ама например, JavaScript кој е таму некаде на кај Zerteran, дон сега се предвижува на кај център, така? Многу идеи од Python се сега во новите XMAS 2017 и слично, така? Ама и другите јазици се придвижуваат кон центара. Интересно. Никој не оди на ге краевите, борец. Сон регекс. Може би регекс се совршенство само за себе. Хубаво е да има презентација за тоа. Петта генерација јазици е единствено што преживел. Четврта е SQL, ама има диалекти и него на мапа може да го представи. И тоа усвои е идејата, сега малце грешив тука во кликањето. Ама че го решим, не е проблем, пошто слайдовите се толку, што направивме и што треба да направиме од напред. Пошто сите јазици се приближуваат кон средината, може да предпоставиме дека усвои има разговор помеѓу луѓето кои што представуваат различни јазици, различни правилници, различна култура. Истите идеи се преходат, мислам, имавме супер презентација преходно, како некои работи ги имате во Lisp, сега ги имате во JavaScript, порно може не биде, може би сега се, како беше еден цитат изрека, дека сите јазици се стремат кон Common Lisp со це видна заграда, мислам. Во ред, сите се движиме кон тоа, кон центарот да ги имаме истите концепти. И тоа е всушност идејата, можам да ги покажам сите овие работи.
тоа го работиме, концептите ни се важни, а не како некој јазик на најнисок детал го работи едното или другото, повеќе што не обединува, нешто не разединува. Кои се разликите меѓу нас не се толкова важни колку сличностите меѓу нас. Пошто истите концепти ги имате во секој јазик. Ако разберете за кој концепт зборува вашиот колега кој што работи од друг јазик, друг фреймворк, со друг збор го знае истиот концепт, може полесно да се разберете. Уште по-добро ако имаме некој универзален јазик. Моментално сите бевме присилени JavaScript да го користиме без разлика дали почнеме .NET, PHP, не знам, Java. Така да мислам дека може преку JavaScript да се разбереме по-добро, ама пак е некој по-универзален и од JavaScript. Не се сиди концепти преведени супер во него. И тоа е важно за да се разбереме меѓу себе, за да работиме по-добро, да направиме по-добар софтвер и слично. Тоа е сета идеја. Хвала. Ја прашам од брат дали си јао и јас сум човек кој што може да го прави јава нешто до... Со други збори тега. Па со трети збори јава скеп, кој што тоа сакам да го работам. Ама бев присилен во еден момент да работам PLS, кој ме нарекуваја Java Developer. Во друг момент работев JavaScript, ме нарекуваја PHP Developer, така што... Окей. Не ми е важно како ме нарекуваат, како беше онай филмот You can call me Susan. Баш. Друго? Друго прашање? Окей, фала. Чао.